Dobro večer i vi blagodaram što ste s nas. Ova se naslovite vo vestite. Власта во операцијата обезбеди двотретинско мнозинство и без ВМРО ДПМН. Без закон за обвинителство нема распуштање на собранието, порачува Заев. Нормално дека парламентот нема да се распушти се додека не заврши процесот на изјаснување на законот за јавно обвинителство. Приведен напаѓачот на полицајцот во Велес, го бркал со пиштолот и откако веќе трипати го застрелал. Заев не видел докази дека Трајко Велјановски е вмешан во Монструм. Се што имал, предал на СЈО. Нема ништо ново кое што би придонело за поинакви докази, поинакво расветлување на случајот. 12 деца болни од грип задржани во болница. За една недела двојно зголемен бројот на болните. Забраната за увоз на отпад за согорување во ќорсокак. Сите даваат поддршка, ама точката никако да се најде на дневен ред. Ако не се изгласа законот за јавно обвинителство, собранието нема да се распушти, вели председателот на СДСМ Зоран Заев. Тој не го доведува во прашање одржувањето на предвремените избори на 12 април, но смета дека може да се распишат подоцна. За ВМРО ДПМН Заев прави нов обид да избега од избори и од одговорност. Лидерот на партијата Христијан Мицкоски го повтори партискиот став, дека законот треба да го подготват експерти наместо политичари. Во меѓувреме, власта влегува во преговори со помалите партии за да обезбеди мнозинство за гласање на законот. Андријана Лазова со деталите од преговорите за законот за обвинителство. Распуштањето на собранието ќе се одложи доколку не се изгласа законот за јавно обвинителство. Ваква најава пристигна од председателот на СДСМ Зоран Заев, кој вели дека законот дозволува собраниски активности до 45 дена пред изборниот ден, а освен за јавното обвинителство, смета дека гласање пред избори треба да има и за законот за одбрана и ратификацијата за НАТО протоколот. Ако се обидува опозицијата да го менира, да го блокира или на било кој начин неговото донесување, односно гласање, тогаш нормално дека парламентот нема да се распушти се додека не заврши процесот на изјаснување на законот за јавно обвинителство, како и протоколот за НАТО, или законот за одбраната, или сличните закони. Заради тоа што делот агендата, за која што се договоривме сите, е дека овие законски решенија до распишувањето на изборите и распуштање на парламентот ќе се изгласат. Ако некој го прекрши тоа, тогаш нормално дека распишувањето на изборите и распуштање на парламентот нема да се случи. Во ваквиот став на Заев од ВМРО ДПМН е препознаа обид за одложување на изборите. Кога Заев виде дека не може да му помине закон за јавно обвинителство за да се спаси од одговорност, сега се обидува да одложи избори. Со една реченица, власта на Заев му треба за да избегне одговорност за криминалот и корупцијата, напиша на Фейсбук под председателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски. Ако во наредните денови не се постигне договор за законите кои ги споменува Заев, Тала Џафери во својство на пратеник ќе поднесе предлог за распуштање на парламентот. Собранискиот спикер вели дека може да се направи одстапка за неколку денови, но само ако има меѓупартиски договори, распуштањето да не е помалку од 51 ден пред изборите. Во меѓувреме, министерката за правда Рената Дескоска одржува серија средби со помалите пратенички групи, без ВМРО ДПМН, во обид да се стигне до потребните 80 гласа за носење на законот. Од министерството вела дека доколку го обезбедат во третинското мнозинство, предлог законот уште утре ќе се стави на владина седница. Лидерот на ВМРО ДПМН Мицкоски пак, преку социјалните мрежи, порача дека власта ќе добие подршка од неговата партија, само за закон изработен од експертите кои што дадоа забелешки на дводневната јавна дебата во Собрание. Председателот на СДСМ Зоран Заев изјавата за законот ја даде откако предходно во кривичниот суд сведочеше на рочиште за случајот Монструм. Заев вели сите материјали што ги имал поврзани со петкратното убиство кај Смилковското езеро ги предал на специјалното јавно обвинителство, а не ги објавил јавно бидејќи сметал дека она што го поседува не ја презентира целата слика за случајот. Михајло Видимриски.
Сите аудио разговори, транскрипти и СМС пораки за петкратното убиство кај Смилковското езеро, кој Зоран Заев ги поседувал како лидер на СДСМ, се предадени на специјалното јавно обвинителство. Рече тој откако денес на барање на родителите на убиените момчиња, се појави како сведок на рочиштето за случајот Монструм. Тој зборуваше за средбите со нив, а на прашање на Гора Накјаске околу вмешаност на поранешниот собранински спикер Трајко Велјановски, Заев рече дека такви докази не видел, но слушнал разговор помеѓу поранешниот градоначалник на Гостивар Невзат Бейта со тогаш осомничениот Фейзи Азири. Секогаш искрено пред сите ја кажував вистината. Сум можел да користам интригантни изјави за политички или други интереси, но тоа не сум го направил. Не се сеќавам за прашањето за вмешаност на Велјановски, но еве и денес потврдувам дека пред мене не се појавиле докази за вмешаност на Велјановски, освен во одредени текстови напишани од квази новинари. Лично ги осудувам таквите пишувања. Имаше еден разговор кој веќе го споменав меѓу Невзат Бейта и Фейзи Азири за исплата на субвенции на стока, колку што се сеќавам. Одговарајќи на прашање и на обвинителката Фатиме Фетај, рече дека преслушал само дел од разговорите за Монструм, а во материјалите што ги добил, не можело да се утврди континуитет за случајот. Дел од разговорите како доставувале луѓето од Управа за безбедност и контраразузнавање, односно МВР, до кај нас, има и посебни истражни мерки кои што биле доставени кај нас. Едни од тие посебни истражни мерки се однесуваат и на осумничените во случајот Монструм, кое што секако не е дозволиво да биде тоа јавно објавено. Сведочењето на Заев не даде нов момент за целосно расветлување на случајот, смета за стапничката на семејствата на убиените. Мислам дека господинот Заев го бива за политика и мислам дека сите одговори му беа политички, а не конкретни, така што мислам дека нема ништо ново кое што би придонело за поинакви докази, поинакво расветлување на случајот. Предходно во судница беше пуштена и снимка од собраниска седница, на која Заев зборува за случајот Монструм. Судскиот совет ќе истражува улогата на Кацарска во империја. За прв пат се случува тоа да го бара судија за себе. Напаѓачот на полицајцот во Велес е уапсен денеска утрото. Во полициска станица приведени се уште две други лица кои се сомничат за напад врз полицискиот службеник, кој откако беше застрелан со пет куршуми, се наоѓа надвор од животна опасност. Во меѓувреме, полициските синдикати бараат построги санкции за напаѓачите на полицајци. Дејан Трајковски ги има последните информации. По еден ден во бегство, утро во полицијата го уапси и велешанецот Јохан Кантуров, осомичен дека пукал во полицаецот по одземање на неговото службено оружје во дворот на црквата Свети Спас во Велес. Тој ќе одговара за обид за убиство, а неговите двајца браќа кои беа уапсени уште вчера ќе одговараат како соучесници во обидот, како и за напад врз службено лице. Со нив било и дете кој исто така имало своја улога во инцидентот. Обвинителството соопшти дека полицаецот заедно со неговата колешка во цивилна облека вршеле работни задачи кои се однесувале на спречување и откривање на кратци на чанти и паричници од лица кои ги посетуваат гробиштата на своите блиски, а откако браќата ги забележале им се доближиле и физички ги нападнале. Го турнале полицаецот на земја, еден од нив се борел со него додека другите двајца и задале неколку удари на полицајката. Детето пак ја задржувало да остане на страна и ја оневозможило да му помогне на колегата. Еден од осумничените му го одзел на оштетениот службениот пиштол и додека оштетениот бил нападнат на грб од пиштолот, испукал три куршуми кон него, нанесувајќи му прострелни рани во пределот на стомакот и ногата. При испукувањето настанал застој, по оштетениот искористил момент да стане и да се оддалечи од местото на настанот. Осумничениот со пиштолот започнал да го брка и да трча по него, успел повторно да го способи и репетира пиштолот и повторно испукал еден куршум во правец кон оштетениот. Соопшти од обвинителството. Полицајецот кој се здоби со 4 прострелни рани во стомак и една во коленото во моментов е свесен и е вон животна опасност, но поради сериозноста на раните неговото лекување ќе продолжи на хирургија во Скопје. По синокешниот случај со реакција излегува и полициските синдикати кои побараа да прекине трендот за напади врз полицајците кои се во обид професионално да си ја вршат работата. Синдикатите побараат правосудните органи побрзо да ги процесуираат ваквите случаи, воедно да ја заострат казнената политика и почесто да се применува мерката притвор.
Тие додадоа дека ќе бидат интензивни во своите барања се додека полицајците не бидат подобро заштитени и побезбедни. Ова е втор случај каде што се загрозува животот на полицајците во земјава откако кон крајот на ноември минатата година во хотелот Александар Палас вербално беа нападнати 11 полициски службеници кои воедно добија и закани по нивните животи. Во овој случај има четворица обвинети од кои еден е во бегство кој обвинителството ги гони за кривично дело загрозување на сигурноста. Лицето што пукаше кон полицајцот било дел од ослободените криминалци со законот за амнестија кој што го донесе СДСМ пред две години. Обвинија од ВМРО ДПМН. Ние и тогаш и сега велиме дека ослободувањето на 800 криминалци е резултат на предизборна коалиција на Заев со криминално мафијашките структури во нашата земја. Данокот, за жал го платјаме сите ние. Тогаш Оливер Спасовски и Заев ги празнеа затворите, ама затоа ги наполнија улиците со криминалци кои ограбуваат домови на граѓани, банки, обложувалници, аптеки, но и пукаат кон недолжни граѓани и полициски службеници. Судскиот совет ќе истражува евентуалната инволвираност на судиката Добрила Кацарска во случајот Империја, откако таа самата ова го побара од советот, најави председателот на советот Киро Здравев. Советот ќе треба да утврди дали има вистина во тврдењата на обвинителката Лиле Степанова дека судиката Кацарска вршела притисок врз обвинител додека се одлучувало за притворот на Орце Камчев. Дали судијката Добрила Кацарска инволвирана во случајот Империја и одлуката за притвор на осомничениот бизнисмен Орце Камчев ќе проверува судскиот совет? Кацарска побара од советот да ги провери тврдењата на обвинителката Лиле Стефанова, искажани на рочиште за случајот Рекет, дека судијката во време додека се одлучувало за притворот на Орце Камчев, цело време била во судот и вршела притисок преку колега обвинител. За прв пат се случува тоа да го бара судија за себе. Меѓутоа, независно од тоа, судскиот совет максимално сериозно ќе пристапи и кон проверки и утврдување на факти во врска со изнесувањето на Стефановска во на записник во присудењето на овој кривичен предмет. Иако барањето на Кацарска е самоиницијативно, судскиот совет лани одлучувал по рекордни 131 барање за утврдување на одговорност на судија, но само еден е разрешен. Првиот човек на советот го повтори ставо дека е против видинг во судството, поради според него лошиот резултат на оваа операција во Албанија. Но вели ќе соработува со антикорупцијска, која паралелно ќе го проверува имотот на судиите за кои има поплаки или се отворени постапки. Очигледно дека ќе има потреба работата на антикорупцијска и на судскиот совет во врска со овие прашања да ја синхронизиран. Значи, за недела до две, ние ќе имаме заеднички состанок за да можеме јасно и прецизно да ги утврдиме работите. Предходно антикорупционерите најавија дека во годишниот план ќе утврдат колка број на суди и први ќе го поминат филтерот на проверка на нивните имоти, бидејќи поради големиот број е невозможно сите судии да бидат опфатени. Апелацискиот суд ја одби како неоснована жалбата на Бојан Јовановски, обвинет во случајот Рекет, и го потврди првостепеното решение со кое тој останува во притвор. Апелацискиот суд, по одржана јавна седница, донесе одлука со која жалбата на обвинетиот, изјавена преку неговиот бранител, ја одби како неоснована. А првостепеното решение со кое е продолжена мерката притвор, против обвинетиот го потврди, се вели во сообщението. На јавна седница во апелација одржана на 22 јануари, адвокатот на Бојан Јовановски рече дека обвинетиот се наоѓа во притвор 6 месеци, а е однесен на преглед 60 пати, што ја претвора мерката притвор во казна. Идентитетот на Гоце Делчев не треба да биде предмет на преговорите на Македонско-Бугарската комисија за историја, ценат дел од историчарите во земјава. На трибина по повод годишнината од раѓањето на македонскиот револуционер, експертите оценија дека Делчев е нераскинлив дел од македонската историја, а стравуваат дека како следна тема на преговорите би можело да се најде и Илинденското востание. Јован Јоргоски ја следеше трибината.
Гоце Делчев е нераскинлив дел од македонската историја и како таков е зачуван во колективната меморија на македонскиот народ. Вака дел од историчарите го ценуваат животот и делото на револуционерот на трибината организирана по повод денот на неговото раѓање. Идентитетот на Делчев кој изминатиот период беше главниот камен на сопнување помеѓу Македонско-Бугарската комисија за историја, за дел од нив не треба да е воопшто прашање на преговори. А стравуваат дека, освен за Гоце Делчев, како следна тема на преговори би можело да се најде и Линденското востание. Двете комисии кои што се формирали со според договорот за пријателство, видовме кој датум ги донесува за заедничко чествување, меѓутоа камен на сопнување стана Гоце Делчев. Исто така камен на сопнување ќе дојде и Линденското востание. Не знаеме како ќе заврши со Гоце Делчев, меѓутоа работите можат да отидат таму каде што не треба. Дел од присутните на трибината упати и обвинувања до власта, бидејќи сметаат дека со подпишувањето на договорот за добрососедство со Бугарија, земјава започнала да преговара за прашања кои според нив биле одамна затворени. Дојдовме до овој степен, да го докажуваме тоа што веќе е докажано, да слушаме и спроведуваме погубни политики од разни третокласни белосветски емисари, да дозволуваме од надвор да ни кажуваат кои сме и што сме и во својата собствена македонска држава, јавно да не смееме да пишуваме дека Гоце Делчев е македонец по националност. Сите овие работи ги кажувам не да се изземам одговорност или да се оправдувам, но да посочам дека во овој случај македонската јавност треба да знае дека имаме конкретна одговорност која има точни адреси и точни имиња и презимиња. Мешовитата Македонско-Бугарска комисија за историја во моментов е на пауза до мај, а застојот во работата започнат како се отвори прашањето за идентитетот на Гоце Делчев и средновековниот период во учебниците. Работата на комисијата и историските прашања се најдоа како дел од бугарските црвени линии за членството на земјава во Европската унија. Откако бугарскиот државен врв минатата година порача дека ќе поддржат Македонија на патот кон членство, но не на сметка на бугарската историја, јазик и идентитет. Во среда во Брисел ќе биде објавена новата методологија што Франција ја постави како услов за натамошно проширување на Европската унија. По денешната средба во Тирана со албанскиот премиер Еди Рама, председателот на Европскиот парламент Давид Сасоли изјави дека после разгледувањето на методологијата за проширување ќе бидат надминати забелешките за Македонија и Албанија. Ние знаеме дека позицијата на неколку влади беше дека треба да се разгледа методологијата за интеграција. Ние сме убедени дека пакетот треба да се движи истовремено за Албанија и Македонија, изјави Сасоли. Полскиот председател Анджеј Дуда ќе се обиде денеска во Варшава да го убеди францускиот председател Емануел Макрон да го олесни неговиот скептичен став кон проширувањето на Европската унија за Западен Балкан и за почетокот на преговорите со Македонија, соопштија од кабинетот на полскиот председател. Укинување на договорот од Преспа, како што заговара ВМРО-ДПМНЕ, ќе значи укинување на европската перспектива за земјата и младите луѓе во неа, но и поголемо иселување, велат од СДСМ. Укинувањето на договорот од Преспа, што го заговара ВМРО-ДПМНЕ, значи укинување на нашите ЕУ перспективи. Значи губење на надежта кај многу млади. Значи уште поголемо иселување и разделени семејства, но и загрозување на еднината на новите генерации. Ова никако не смееме да дозволиме, вие и ние заедно. Почитувани млади, она што го заговара ВМРО-ДПМНЕ, значи враќање неколку чекори назад. Враќање назад во време на неизвестност и изолација. Становите во Скопје допрва ќе поскапуваат. Градежниците најавуваат солени цени за метар квадратен. Вооружени полицајци и специјалци го чуваат објектот на југот од Франција во кој се сместени во карантин 180 лица евакуирани од Вухан, откаде изми епидемијата на коронавирусот. Меѓу нив и една македонка која засега нема симптоми, но ќе мора да помине 14 дена во изолација. Бројките на заразените и починатите од коронавирусот говорат дека оваа болест се шири многу побрзо од SARS, но е помалку смртоносна. Гоце Герасимовски.
Македонската државјанка, која вчера без симптоми на коронавирусот со патнички авион беше евакуирана од Вухан, од денеска го минува првиот од 14 дена предвиден карантин во Франција. Според информации на Канал 5, таа заедно со уште стотина странски државјани е згрижена во објект, кој функционира како центар за обука на пожарникари и спасувачи во градот Екс-ан-Прованс на југот на земјата. Карантинот според француските медиуми го чуваат вооружени полицајци и специјалци кои се соочуваат и со незадоволството на локалните жители кои стравуваат за своето здравје. Будно ја следиме ситуацијата. Здравствениот надзор и мерките за безбедност се целосно подготвени и ние правиме се на овие луѓе да им обезбедиме што е можно по добри услови. Во исто време, сакаме да ги увериме жителите дека нема опасност за нивното здравје. Околу 20 евакуирани патници покажаа симптоми на коронавирус и тие ќе останат во воената база во Истрес, додека целосно не завршат тестирањата и не го утврдиме нивниот здравствен статус. Бројот на починати од корона надминува 360, вирусот ја зеде првата жртва надвор од Кина, регистрирана на Филипините. Заразени се над 17.000 луѓе во 23 земји, а глобалната психоза веќе отвори вербална војна. Пекинг ги обвини САД дека непотребно шират паника, откако одлучија да ги затворат границите за сите странци кои доаѓаат од Кина. Во меѓувреме продолжува и трката за пронаоѓање вакцина. Италија се пофали дека го изолирала новиот коронавирус, добивајќи чист микробен примерок од заразено лице. Ова е меѓународно значајна вест. Ова создава повеќе можности за разбирање и проучување на вирусот за да се спречи неговото ширење. Досегашната споредба со вирусот на SARS укажува дека корона многу побрзо се шири и за еден месец го надмина бројот на заразени од SARS, кој се ширеше цели 9 месеци. Смртноста на новиот вирус засега изнесува 2%, додека на SARS таа изнесуваше 9%. И патниците од Доха ќе бидат проверувани за симптоми на коронавирусот, најави од Комисијата за заразни болести при Министерството за здравство. Во земјава се уште нема ниту еден сомнителен случај, но превентивните мерки остануваат на сила. Сега во овој момент согласно препораките на Светската здравствена организација како и најголем дел од земјите во светот би рекла не само во Европа преземаме мерки за задршка, значи за спречување на импортирање на случај. Доколку имаме импортиран случај, тогаш веќе освен овие мерки ги одиме чекор понатаму, преземаме мерки значи за следење на контакти, клинички менеджмент на случајот, спречување понатамошно пренесување на болеста и мерки за нели ублажување на последиците. Како што знаете, термалните камери се активирани, освен летовите од Истанбул и Дубаи, кои што беа нели како летови под надзор, сега додадовме уште еден лет, летот од Доха, бидејќи се востанови дека и патници од што доаѓаат од Доха можат преку нели интерконекција да се поврзани со оние кои што доаѓаат од Кина, така да сега од три дестинации имаме надзор. 12 деца заболени од грип во текот на изминатиот викенд се задржани на лекување на детската клиника во Скопје. Докторите апелираат болните деца да не се носат веднаш на клиника. Прво да се побара совет кај матичните лекари за да не се шири болеста. Бројот на болните од грип во државава за една недела се зголемил двојно. Катерина Капковска со деталите. 12 од 200 прегледани деца со симптоми на грип се примени на клиниката за детски болести изминатиот викенд. Висока температура и кашлица се заеднички за децата кои останале на клиника поради потешка состојба. Доктор Наташа Лулоска апелира до родителите, децата со симптоми на грип кои немаат други хронични заболувања, да не ги носат веднаш на клиника, туку најпрво да се обратат кај матичните доктори. Стравот кај родителите е најголем за малата возрастна група, но апелирам дека прераното носење на пациентите директно на клиника во нашите чекални секако ќе значи ризик од средби со други деца кои што имаат фебрилна состојба, не сите тие што се со фебрилна состојба имаат грип. Сите имаат покачена температура од различно потекло, дека сите се ставени во ризик, дека во чекалните можеби ќе се сретнат со дете кое што има состојба на грип.
Последните податоци на Институтот за јавно здравје покажуваат дека во текот на минатата недела регистрирани се 1600 заболени од грип, што е зголемување за 45% од неделата пред неа, кога беа регистрирани 1100 заболени. Најголем број случаи се на возраст од 15 до 64 години. Поради компликации од грип пак, едно лице е ставено и на апарати за дишење на клиниката за инфективни болести. Докторите апелираат почесто да се мијат рацете и да се избегнува директен контакт со заболени. Иако и власта и опозицијата даваат поддршка на законот со кој што ќе се забрани увоз на отпад за согорување, останува неизвестно кога оваа точка ќе се најде на дневен ред на гласање во собранието. Во меѓувреме, екоактивистите најавуваат нов протест со барање да се засилат мерките за намалување на загадувањето. Тамара Стојкова. И покрај заложбата на партиите се уште неизвестно дали новиот закон за увоз на отпад ќе биде изгласан до распуштање на парламентот. Од СДСМ и денеска на пресконференција кажаа дека ќе ги подржат измените на законот со кој ќе се забрани увоз на отпад за согорување, но од партијата нема конкретен одговор кога точката ќе се врати на дневен ред. Според СДСМ, состојбата е последица на лошите политики од времето на ВМРО-ДПМНЕ. За да ја надминеме состојбата која ја наследивме, подитно се необходни законски решенија кои ќе воспостават контрола и строг инспекциски надзор. Оттаму и потребата од измени во Законот за управување со отпадот, пред се во делот на увозот на опасен отпад, но и во другите сегменти, каде што наследивме хаос. Сепак, со волјата на партиите да се изгласа законот, не се согласува заменик министерот за екологија Макрадули, смета дека се работи за популизам и тврди дека алтернативното гориво РДФ како енергенс не загадува. Со забрана не се решаваат работите. Со регулирање, со мониторирање. Еве, една компанија претениција ќе дадам пример. На протест, не поставувам дека. Не знам. Не знам. Ќе дадам пример. Една фабрика која се е лоцирана во Кисела вода, користи тоа. Дали тоа ќе го реши загадувањето во Тетово, во Гостивар, во Битола, во Велес, во Куманово? Не, ако една фабрика само... Па една е. Затоа зборувам, ова не е решение. Ова е само популизам, што е лош. Екоактивистите и натаму остануваат на ставо дека УСИ е еден од индустријските погони кој е најголем непријател на животната средина и најавија протест пред цементарницата в среда. Вела дека нема автоматски мониторинг, туку институциите користат манипулации, поради што решиле да пружат отпор против најголемите загадувачи. Дел од прилепските тутунари денес ке излегоа на протест, барајки реална проценка на тутунот. Според проценките на тутунарите, околу 2000 тони тутун се останати неоткупени. Министерот за земјоделство верува дека до крајот на законскиот рок ќе се откупат и преостанатите 7% од неоткупениот тутун. Министерот им порача на тутунарите да не подпаѓаат под политички влијанија. Зоран Момировски го следеше протестот во Прилеп. Тутунопроизводителите пред Пладнево со по еден час предупредувачки блокади на патиштата го изразија незадоволството од откупувачите во земјава. Според нив овие предпријатија не ги почитуваат утврдените класи и цени од страна на државата, а без причини на дел од откупните пунктови тутунот се предава и мери само на една вага. Од годинашнава реколта, тешка 25.000 тони во Пелагонија, остануваат за превземање уште 2.000 тони. Одам го носам тутуно, ми ги вади картоните еден по еден и ми одредува цената, на пример, ова цена ќе ти дам кец, ова кутија ќе ти дам двојка, ова ќе ти дам тројка, а тутуно е доста квалитетен и за кец. Има увоз на ориентален тутун и тој треба да се забрани под најхитно, такво нешто да не постои, додека нашиот тутун не се откупи од производителите да не сме да увезува. Ние сакаме тутуно да ни се откупи по цена која што досега се откупуваше. Сите што досега што откупуваа тутун да го плата онаа класа што е класата. Сега е на потек надлежното министерство. Упатувам порака и уверување до тутунопроизводителите дека секој килограм произведен тутун од реколтата 2019-та ќе биде откупен. Државниот инспекторат за земјоделство има засилени контроли на терен, нема простор за паника.
До сега 93,4% од произведениот тутун е откупен. До крајот на месецот, додека и законскиот рок, остануваат уште помалку од 7% тутун за откуп, кој што во целост ќе биде откупен. Тутунопроизводителите не исклучуваат можноста блокадите да продолжат со зголемување на време траењето секој ден по час повеќе. Денеска беше блокиран Плетвар и патот Македонски брод Прилеп. Цената на стамбениот квадрат ќе расте, најавуваат од Сдруженијето за градежништво. Велат новите цени на градежните материјали, како и новите законски регулативи, наметнуваат растечки тренд на ценовите на цените на становите. Дополнителен притисок велат градежниците е се помалиот број на работници во градежната индустрија. Игор Манасиевски има повеќе. Трендот на порастот на цените на становите веќе е почнат и се очекува и во следниот период тој да продолжи, сметаат од Сдруженијето за градежништво. Ова се должи на трендот на зголемувањето на цените на градежните материјали, новите законски регулативи за употреба на градежни материјали и на тамошен раст на цените се очекува по усогласувањето со европските регулативи, за кои градежниците сметаат дека треба што побргу да почне усогласувањето, кој исто така ќе придонесе за раст на цените. Градежниците сметаат дека е добра иницијативата во законот да влезе како обврска секоја зграда за да добие одобрение за градба да има обезбедено приклучок за парно, за која обврска сметаат дека нема воопшто да влијае на цената на становите, кои сега се во просек по 1000 евра за метар квадратен во Скопски центар. Континуитетот на поскапување трае веќе и се очекува да биде во нагорна линија, имајки, анализирајки ги соседните пазари, анализирајки состојбите со кои што се наметнуваме, како и податокот дека со приближување кон Европската унија ќе се бара висок квалитет, висока одговорност, не име дека материјалите би оделе само во нагорна линија. Според градежниците, голем проблем станува губењето на кадрите од градежништвото, и тоа не само на инженери, туку се вкупно, се потешко се наоѓа работна сила заради иселувањето и работа во странство. Градежништвото, изминативе 10 години, учествува со 5 до 7% во БДП, што го прави многу значаен сектор, а по катастрофално лошата 2018-та, во 2019-та година се бележи раст од 5,6% со издадени 2660 одобренија за градба за периодот од јануари до ноември. Малопродажната цена на бензините се намалува од 1 до 1,5 денар, а на дизелот за 2 денара, одлучи регулаторната комисија за енергетика. Според одлуката, малопродажната цена на дизелот ќе изнесува 58 денари за литар, на Евросупер 95 ќе изнесува 66 денари за литар, а Евросупер 98 ќе се продава по 68,5 денари за литар. Александар Матовски, познат како Цако, од денеска е дел од тимот на град Скопје. Градоначалникот Шилегов на денешната пресконференција соопшти дека Цако ќе биде ангажиран во одделението за социјална, детска и здравствена заштита, бидејќи неговите афинитети се насочени токму во оваа област, а неговите познавања за целните групи ќе помогнат во унапредување на социјалните услуги за граѓаните. Нашиот нов колега е лице со Даунов синдром, со високо образование, амбициозен и подготвен за предизвици, подготвен да покаже дека и лицата со било каква попреченост можат подеднакво да учествуваат во обществените процеси и да се грижат за заедницата. Мислам дека треба да се придонесе за децата, за нивната заштита, за унапредување на нивниот развој и особено кај лицата со посебни потреби. Стои и во тоа поле имам прилично искуство, беви во 321, сега сум во повеќе изгодени во ова поле, така да има студенти права. Тука е крајот на вестите, во продолжение само вистина. Пријатна вечер.